истиот дух на оние натпреварувачи кои што беа дел од Јадранската лига, да видиме кои се нивните мислења за џиу-џицуто како боречка вештина и како спорт, па потоа се враќаме овде кај во студиото ќе бидеме кратки. Одиме. Су ограничена, значи спортска правила, не смее да се ради, например, нокаут, не смее да се сломи рука, нога. Колико би дошло да сам одбране, човек мора да се одбрани, али ипак неко ко се бави джиу-джицом мора да има контролу и довојно значи да се одбрани, а да не повриеди брутално противник или такво нешто. Ги искористивме на преборувачите кои што беа дел од Јадранската лига, па ова прашање и вам ке ви го поставам, од кога повторно ќе ги видиме оние млади натпреварувачи. Ајде да погледнеме на што се може да не научи джиу-джицу. Прие свега самоодбрана, дисциплина, спортски дух, тоа е тоа. Таму со реклами и се враќаме нормално со оние редовни содржини предвидени во Портик.